Здружението на граѓани Канаринаци оваа година традиционално ја реализираше изложбата на украсни и појни птици. Повеќе од 200 видови птици беа изложени викендов во рамки на изложбата. На истата учествуваа и одгледувачи од Скопје, Прилеп, Битола. Тука има доста видови, едно десетина раси има, најмалце има. Од малино до меланински птици, до ахатни, мозаици, опали. Има љубители доста, али нема одгледувачи кои сакаат да бидат членови на здружение. Тоа е малце потешка работа. Младата популација слабо се занимава. Ние сме 10 членови. Здружението и годинава бара финансиска поддршка од локалната самоуправа. Велат дека имаат намера да се набават дополнителни кафези и паноа за птиците. Се надеваат дека младите, на кои птиците им беа посебно интересни, ќе пројават интерес и за одгледување на истите. Јас сакам канаринец и дома имам канаринец жолт и еден црвен мозаик. Изложбата, како и секоја, така и оваа година, се одржа во рамки на програмата за одбележување на 9 ноември.